Со огромно задоволство сакам да соопштам дека град Скопје од денес е побогат за уште една важна сообраќајница, булеварот Христијан Тодоровски Карпош. Северниот дел од градот за прв пат е целосно поврзан со булеварско решение од обиколница до центарот на градот. Со пуштањето на употреба на овој булевар од центар до северниот дел на градот, до Скопската обиколница, ќе се стасува за 15-тина минути, а со велосипед за половина час, со што најмалку двојно се скратува времето потребно за поминување на оваа релација. За изградба на оваа делница во должина од 2 километри, која што се протега од раскрсницата на булевар Босна и Херцеговина до Скопската обиколница, град Скопје потроши вкупно 285 милиони денари или околу 4,6 милиони евра со вклучен ДДВ. Новиот булевар е со вкупна широчина од 40 метри, со вкупно шест коловозни ленти од по 3,5 метри, три ленти во двата правца, велосипедски патеки од двете страни со широчина од 2,5 метри, пешачки патеки од двете страни со променлива површина и простор за средишно зеленило и зелен појас од двете страни на булеварот. На новиот дел на овој булевар е поставена нова водоводна, атмосферска, фекална канализација и ново, целосно ново улично осветлување од 140 столбови. Градиме по план. Очекувам дека наскоро по овој булевар ќе проаѓаат и некои линии на јавниот градски превоз, што дополнително ќе го намали сообраќајниот метеж во овој дел од градот. Изградбата на овој булевар ќе овозможи побрз излез на обиколница за повеќе од 100.000 жители на нашиот град кои што живеат на северот: Чаир, Скопје север, Топана, Железара, Бутел, со што ќе се релаксира сообраќајот во целиот град. За потсетување, досега единствената сообраќајна опција за поврзување на центарот на Скопје со неколку десетици илјади жители на Бутел, Радишани, Љубанци, Љуботен, Чучер Сандево и други населени места беше улицата Бутелска, на која што се создаваше голем сообраќаен метеж и го реметеше секојдневието на жителите на Бутел. За овие граѓани, Христијан Тодоровски Карпош е нова сообраќајна алтернатива. Со изградба на булеварот Христијан Тодоровски Карпош завршивме едно од најдолгите поврзувања на релација север-југ, кое што почнува на улица Бихачка во населбата Црниче и продолжува речиси праволиниски по булеварите Кочо Рацин, Крсте Мисирков, Цветан Димов, па преку Христијан Тодоровски Карпош до Скопската обиколница. Повеќе пати до сега имам нагласено дека, за разлика од поврзувањата на релација исток-запад во Скопје, историски многу помалку било работено на поврзувањата север-југ, што, впрочем, граѓаните многу добро можат да го видат во секојдневното нивно движење. Ваквата состојба мора да се промени. Ваквата состојба ја менуваме. И затоа продолжуваме да го менуваме нашиот град, да добие еден одржлив, ефикасен и безбеден сообраќај. Сосема на крајот, бидејќи безбедноста и одржливоста на сообраќајот зависи од секој од нас, ќе упатам апел на сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да ја прилагодат брзината на движење согласно условите на патот, повеќе да практикуваат одржливи форми на мобилност, како што се пешачењето, велосипедизмот и користењето на јавниот превоз. Со ова, чекор по чекор, истовремено ќе имаме и поефикасен сообраќај и поздрава животна средина во Скопје како наш заеднички дом.